Среда, 9 август, кратки вести во 12 часот. Денес напладне во куќата на Уранија на Ману ќе биде доделена Светската награда на хуманизмот за 2023 година, а добитник е еден од најголемите американски и светски слависти, професор доктор Виктор Фридман од Универзитетот од Чикаго. Пригодни беседи за Фридман ќе одржат претседателот на Охридската академија на хуманизмот Јордан Плевнеш и градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков, кој ќе му ја врачи наградата на добитникот. Со своја беседа на присутните ќе се обрати и лауреатот Фридман. Иван Антоновски е писателот на расказот „Ние ја имаме судбината“ на Јозефа К. под шифра „Обид на македонистот“, што беше избран за најдобар на годинашниот конкурс „Живко Чинго“. Антоновски е писател, книжевен критичар, есеист и книжевен преведувач, асистент на Катедрата за македонска книжевност и култура на Филолошкиот факултет во Скопје. Комисијата го издвои награденото дело со актуелноста на горливата тема, вклопена во интертекстуална книжевна матрица со референци на светска и македонска книжевност, што му дава постмодернистички сензибилитет. Наградата ќе му биде врачена на традиционалната манифестација „Вечер на Живко Чинго“ на 13 август. Со бројни спортски, но и забавно едукативни настани од 19 до 27 август во Охрид се одржува Охрид Water Festival. Програмата во рамки на деветте фестивалски денови опфаќа 17 спортски настани, надополнета со голем број социјално забавни настани. Охрид Water Festival е нова приказна за промоција на водените спортови, заштита на Охридското езеро и збогатување на туристичката понуда. Централен настан ќе биде традиционалниот Охридски пливачки маратон, што ќе се одржи на 26 август, а ќе има и пливачки митинг, веслачка, кајакарска и едриличарска регата, триатлон, водени лудории, трка со суп-даски. Фестивалот ќе биде заокружен со акватлон и регата со традиционални кајчиња. Времето денес сончево со мала до умерена локална облачност, дува повремено засилен ветер од променлив правец. УВ индексот е 8, максималната температура во Охрид до 27 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.